Обвинителството ги анализира материјалните докази кои ги прибра од клиниката за онкологија, се вршат и распити на лица кои би можеле да имаат определени сознанија. Во координација со полицијата, обвинителството вели дека интензивно се работи на расветлување на случајот, но не се споделуваат повеќе информации. А денеска во јавноста излеза поранешниот организацијски директор на клиниката Нехат Нухиу. Во интервју за телевизија Клан Нухиу вели дека досега не бил повикан во обвинителството. Тврди дека тој не е виновен и жали за обвинувањата кон него. Во интервјуто Нухиу признава дека неговата мајка, иако немала рак, била лекувана на клиниката за онкологија и тоа во време на ковид пандемија. Кога онколошките пациенти не смееше да се мешаат со други болни заради слабиот имунитет и чувствителноста на болеста. Лекувањето, како што тврди Нухиу, го дозволил поранешниот медицински директор Нино Васев. На прашањето дали е можно на мајка му да и биле препишувани лекови за канцер кој што ги добивал некој друг, Нухиу одговори дека не е компетентен да зборува за терапиите. Де, мед вртет, кур бол фјал пор нан, нјерик шир сама шпет, Gjeja qare se si të trajtohet. Edhe në konsultim dhe në melejen e trajtorit medicinal, e mundësoj që të trajtohet, por mirë po jo të trajtohet me diagnoza... Nuk ka qenë e së mërë pekanci, da e është e qartë. Jo, mirë po ishë periut Covid-i, ishin qendra Covid-i në klinikat tjera, edhe ushtrua në klinikën tonë. Mirë po s'ka pas të bëjë, nëse dikush ka keqë përdorë pacientat të tjilë, Министерот за здравство пак Фатмир Меџити отиде на клиниката за онкологија каде лично разговараше со пациентите, уверувајќи ги дека не треба да се сомневаат во квалитетот на терапијата и професионалноста на лекарите. Како што соопшти од Министерството за здравство, Меџити присуствувал и на стручниот онколошки колегиум на кој разговарале за начинот на давањето на терапиите. Таа е терапијата што треба да го прими секој пациент. Нема никаква одстапка во ова. Ако некој се огрешил, ќе одговара и тоа најригорозно ќе биде санкционирано. За тоа да бидете убедени, но ве молам, верувајте на овие професионалци, на овие доктори. Од клиниката за онкологија пак апелираа да не се генерализира целиот персонал, бидејќи голем дел од нив работат професионално и посветено. И додека случајот со оваа клиника чека епилог, бројни други вакви случаи остануваат и натаму нерешени, како што е случајот со модуларната болница во Тетово, во која живи и изгореа пациенти, како и со родилката Јилдиз Веаповска, која при породување со царски рез остана без матка, јајник и бубрек.